Како и секој вирус, тоа им е работа на вирусите, постојано мутираат, бидејќи се делат за многу брзо време и со секоја делба или на неколку делби акумулираат мутации. До сега се детектирани илјадници мутации во коронавирусот и најголем дел од нив се неутрални, немаат никаков ефект, некои го ослабнуваат вирусот и тој излегува од пулот на вируси, некои ги променуваат особеностите на вирусот. А добрата работа е, за разлика, на пример, од инфлуенца, од грип вирусите, овој вирус еволуира многу побавно. И тоа има големо влијание, на пример, врз дизајн на вакцини, бидејќи знаеме дека за инфлуенца треба сезонска вакцина. За овој вирус не знаеме, но најверојатно нема да има потреба од сезонска вакцина. И сега, да, убаво е да се детектираат мутации, да се следи постојаната еволуција на вирусот, бидејќи тоа има реперкусии и во формирање на стратегии, потенцијално и во ефектот на вакцините и во самата преносливост на вирусот.